Согласно анализите на владата, очекуваниот резултат од зголемените субвенции за развиените земји што државата ги дава за привлекување странски туристи е повеќе туристи и подобар развој на туристичкиот сектор. Со мерката што стапи во сила на први овој месец, за гостите кои ќе доаѓаат со чартер лет од Израел, Австрија, Малезија, Јужна Кореја, Италија, Франција и Шпанија, субвенциите се зголемуваат од 25 на 65 евра по лице. За туристите од Чешка, Словачка, Унгарија, Полска и Романија пак зголемувањето е од 25 на 35 евра, а подоцна ќе достигнат до 45 евра поединечно. Од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот информираа дека е изработен правилникот врз основа на кој ќе се врши распределбата на субвенциите и дека туристичките агенции можат да пристапат кон склучување договори со евентуални партнери од државите за кои важи зголемувањето на субвенциите. Со оглед на тоа дека странските туристи придонесуваат за зголемен девизен прилив, експерти сметаат дека овој потек би бил добар како за домашните туристички агенции со зголемување на нивниот профит, така и за општиот економски раст на Македонија.